Добро почитувани. Тоа што СДС ДУИ и останатите нивни полуги го прават со приведувањето на новинарот Фуркан Салиу, представува една грда и црна кампања, но и хајка која што е дел од едно поголемо сценарио кое што треба да биде замена на немањето на програма на овие избори и да се прикрие нивната акутна неспособност која граѓаните ја знаат и ја чувствуваат. Фуркан Салиу не е приведен затоа што е албанец или македонец, затоа што е православен или муслиман, затоа што е новинар или работник, затоа што е од ДУИ, од СДС или пак нема политичка партија. Приведен е затоа што попречил и нападнал службени лица од Министерството за внатрешни работи и незаконски чувал огнено оружје во својот автомобил со наполнета рамка куршуми. Прашањето овој пат не е дали тој имал дозвола за огнено оружје, туку фактот што, според информациите од МВР, незаконски го носел со наполнета рамка во своето возило, што е во целосна спротивност со законот. Впрочем, и самиот Фуркан Салиу вчера јавно призна дека поседувал оружје и дека со своето однесување допринел за ескалација на настаните. Почитувани јас Наум Стоилковски, 30 години работев во новинарската фела и јавно прашувам, колку новинари, мои колеги, имаат дозвола за оружје и незаконски го носат на настани каде што има висока тензија и ризик. Почитувани, самата СДС и Оливер Спасовски во минатото велеа дека нападот врз полицајци е напад врз државата. Зарем МВР требаше да премолчи на инцидентот и јавноста да ја убедува дека полицајците кои вчера беа повредени, се удриле во пајак возило, како што тоа го правеа кога Спасовски, за да го прикрие инцидентот, кога функционер на ДУИ тепаше полицаец, изјавуваше во јавност. Секој од вас, нека се запраша, како ќе поминеше секој друг граѓанин, кој што ќе нападне полицаец и кој што нема да се повикува на хистеријата креирана од ДУИ и СДС. На крајот, почитувани, ВМРО-ДПМН е прва побара да се почитуваат сите права и слободи на новинарите и сите институции тоа да го земат во предвид. Но немаме намера ниту да оправдуваме, ниту да браниме случај каде се нападнати полицајци. Ако се збори пак за некакви задни намери, тогаш, објективно, овој инцидент најмалку му одговара на ВМРО-ДПМН и самата хистерија на оваа тема говори дека СДС одработува по големо сценарио за да го срти вниманието во кампањата од реалните теми, а тоа е како да го направи животот на граѓаните подобар и да се смени неспособната и криминална власт. Ви благодарам.